Добар ден, Небојша. Ние, како што рековте, продолжуваме со нашите активности во рамките на проектот до животно учење и со нашите партнери, да ги споменам, кои што доаѓаат од Германија, Германија, Франција, Шпанија и Македонија. Во моментот ги идентификуваме сите добри практики кои што постојат за далечинско учење, односно e-learning или курсеви. Така да гледаме тоа што било најдено како забелешка, како слабост или некој недостаток на други постоечки, на други, од други понудувачи на учење на далечина, така да се надеваме дека со нашиот приручник ќе ги адресираме тие слабости и ќе имаме еден убав производ на крај, кој што ќе биде наменет за центри за обука и сите оние заинтересирани страни кои што би сакале да понудат учење на далечина. Она што следи во овој проект е после овие анализи кои што ги правиме, имаме состанок во Париз, работна средба, но потоа имаме една обука каде што треба сите резултати кои што предходно ќе бидат идентификувани да направиме едно тестирање, тоа ќе биде јави како најава во Хуелва во Шпанија, но затоа се надевам дека ќе имаме можност да споделиме преку вашиот медиум во следниот период. Ви благодарам уште еднаш. С Богом, а још сам са тобом ту. Где да идем, где да нађем спас? Да ли видиш, све је против нас? Као још ти слепо вјерујем и као с нама све у реду је, а само да нам туга остаје. Срећа има преча посла. Životna škola, lekcija bola, odlazi. Ne želim takvog heroja, ja nisam tvoja sad. Je da idem, gdje da nađem spas? Hej, da li vidiš, sve je protiv nas? Kao, još ti slijepo vjerujem. Vjerujem i kao s nama sve u redu je, a znamo